Македонија станува дел од СЕПА. Цените на кафето со историски раст. Албанија го забранува TikTok на 1 година. САД затвораат конзулати во Западна Европа. Децата го забавуваат старењето на мозокот. Конкурс за Европска престолнина на паметниот туризам 2026. Македонија официјално станува дел од системот за единствени плаќања во евра, што ќе овозможи побрзи и поедноставни трансакции со европските земји. Ова значи дека граѓаните и компаниите ќе имаат поефикасни можности за плаќања во евра. Со приклучувањето кон СЕПА, трансакциите ќе бидат поевтини и побрзи, без дополнителни компликации или високи банкарски провизии. Оваа промена ќе ги олесни финансиските операции, особено за бизнисите кои соработуваат со европските пазари. Најавено е дека националните банки и финансиските институции ќе ја приспособат својата инфраструктура за новиот систем. Системот за единствени плаќања во евра веќе функционира во Европската унија и неколку земји надвор од неа, овозможувајќи сигурни и стандардизирани плаќања. Ова е важен чекор за Македонија во процесот на европска интеграција, бидејќи се зголемува финансиската поврзаност со европските земји. Граѓаните ќе имаат побрз пристап до своите средства при меѓународни трансакции. Цените на кафето во Македонија достигнаа историски максимум, следејќи го глобалниот тренд на поскапување. Причините за оваа состојба се намаленото производство, зголемените трошоци за транспорт и растечката побарувачка. Граѓаните веќе го чувствуваат ударот врз својот буџет, бидејќи цените во маркетите и кафулињата постојано се зголемуваат. Според трговците, дополнителни поскапувања не се исклучени доколку не се стабилизираат светските пазари. Покачувањето на цените е резултат на проблеми со производството во Бразил и Виетнам, најголемите извозници на кафе. Лошите временски услови и економските фактори доведоа до намалена понуда и рекордно високи цени на берзите. Експертите предвидуваат дека високите цени ќе останат и во наредниот период. Потрошувачите во Македонија се соочуваат со дилема да продолжат да купуваат по повисоки цени или да бараат алтернативи за својот омилен пијалок. Албанската влада донесе одлука за едногодишна забрана на социјалната мрежа TikTok, наведувајќи загриженост за националната безбедност и заштитата на личните податоци на корисниците. Одлуката е донесена по препорака на безбедносните служби, кои тврдат дека платформата представува ризик за дезинформации и можни сајбер напади. Властите бараат од интернет провајдерите да ја блокираат апликацијата на национално ниво. Оваа забрана предизвика поделени реакции во јавноста. Дел од граѓаните ја поддржуваат мерката, додека инфлуенсерите и младите корисници изразуваат незадоволство, сметајќи ја за ограничување на слободата на изразување. Албанија се приклучува на листата на земји кои преземаат мерки против TikTok, вклучувајќи ги САД и некои европски држави. Владата најави дека по 1 година ќе ја преиспита одлуката врз основа на потенцијалните ризици и безбедносната состојба. САД ќе затворат 10 конзулати во Западна Европа како дел од стратегијата за рационализација на дипломатските мисии. Државниот департмент соопшти дека одлуката е донесена поради променетите безбедносни и финансиски услови. Затворањето ќе влијае врз услугите за американските граѓани и визите за европските државјани, но властите уверуваат дека амбасадите ќе продолжат да ги обезбедуваат основните конзуларни услуги. Оваа мерка е дел од пошироката реорганизација на американската дипломатија, насочена кон оптимизација на ресурсите. САД најавуваат зголемен фокус на региони со поголеми геополитички предизвици. Некои европски влади изразија загриженост за влијанието на затворањето врз билатералните односи. Американската администрација уверува дека затворањето не значи намалување на соработката со европските партнери. Вистина е дека родителството носи бројни предизвици, но истовремено има позитивно влијание врз когнитивното здравје. Истражувањата покажуваат дека луѓето со повеќе деца имаат побавно когнитивно опаѓање во подоцнежните години. Вистина е дека секојдневните активности поврзани со воспитувањето на децата, комуникацијата, решавањето проблеми и организирањето на семејниот живот го стимулираат мозокот и го одржуваат активен. Според научниците, оваа динамична средина помага во зајакнување на менталната флексибилност и меморијата. Вистина е дека иако одгледувањето повеќе деца може да биде физички и емоционално исцрпувачко, социјалната интеракција и емотивната поврзаност што ги носи семејниот живот имаат заштитен ефект врз когнитивните способности.
Родителите остануваат ангажирани, мотивирани и ментално активни, што придонесува за поздрава старост. Вистина е дека одгледувањето на деца бара континуирано учење и адаптација, што го поттикнува мозокот да остане во добра форма. Родителите постојано се соочуваат со нови ситуации, барајќи решенија и стратегии, што ги подобруваат нивното логичко размислување и когнитивна издржливост. Вистина е дека семејната динамика создава емоционална стабилност, што е клучно за менталното здравје. Присуството на деца ја поттикнува продукцијата на хормоните на среќата, како окситоцин и серотонин, кои можат да помогнат во намалување на стресот и заштита од невродегенеративни болести. Вистина е дека, иако воспитувањето на деца носи предизвици, долгорочните придобивки за мозокот се значајни. Активното родителство е природен начин за одржување на менталната свежина, зголемување на социјалната ангажираност и зачувување на когнитивните функции до длабока старост. Европската комисија го објави конкурсот за избор на Европска престолнина на паметниот туризам и Европски зелен пионер на паметниот туризам за 2026 година. На конкурсот можат да учествуваат европски туристички дестинации кои применуваат иновативни и одржливи туристички практики. За титулата Европска престолнина на паметниот туризам можат да конкурираат градови со над 100.000 жители, кои ќе се оценуваат во категориите одржливост, пристапност, дигитализација и културно наследство. Населените места со од 25.000 до 100.000 жители, пак, можат да аплицираат за признанието Европски зелен пионер на паметниот туризам, доколку успешно имплементирале зелени туристички иницијативи. Рокот за пријавување трае до 30 мај 2025 година до 17 часот по средноевропско време. Еврокомесарот за одржлив транспорт и туризам истакна дека со ова признание се наградуваат градови што покажуваат како туризмот може да се развива во хармонија со локалните заедници и нивниот културен идентитет. Македонија станува дел од СЕПА. Цените на кафето со историски раст. Албанија го забранува TikTok на 1 година. САД затвораат конзулати во Западна Европа. Децата го забавуваат старењето на мозокот. Конкурс за Европска престолнина на паметниот туризам 2026.